со започнување на процесот во собранието, ќе се отвори и јавна расправа, ќе има и средби и состаноци работни групи, кои што, на кои што Христијан Мицкоски и ВМРО-ДПМН ќе можат да дадат свои предлози. Овој процес мора да биде најтранспарентен, најинклузивен и да дојдеме до најдоброто решение со кое што ќе следува промена на Уставот и со тоа продолжување на европскиот пат на нашата држава. Како што напоменав, ќе повторам уште еднашка, ќе има работни групи кои што ќе ги сочинуваат и представници од политички партии, експерти по уставно право, експерти од други области, кои што ќе допринесат во делот на создавање на квалитетен процес. Токму и во тој процес очекуваме да учествува и Христијан Мицкоски и ВМРО-ДПМН и да ги дадат своите предлози и врз основа на тие јавни расправи и работа по работни групи да дојдеме до најквалитетното решение. Како што кажав, најквалитетно решение кое што ќе се преточи во промена на Уставот, а и при тоа ќе го продолжи патот за европскиот пат на државата. Дали имате дополнителни прашања? Доколку немате, ви благодарам.